Советот донесе одлука услугата пречистување на урбани отпадни води да биде 17,35 денари, иако пред неколку месеци решение имаше изготвено регулаторна комисија за 2019 просечната тарифа да биде 20,66 денари за 2019, а за 2020 21,45 денари или околу 27 денари максималната тарифа за услугата пречистување на урбани отпадни води. Советот на општина Прилеп, согласно Законот за утврдување на цени и услуги, кој што патем е донесен во 2016 година, мора да донесе одлука во 150 дена од моментот на изготвување на решението на регулаторна комисија, а тој рок истекува во вторник. Оттука, Советот на општина Прилеп, во интерес на граѓаните на општина Прилеп, заради цена на водната услуга пречистување на урбана отпадна вода 17,35 денари, а не 21 денар и повеќе, ја изгласа таквата, тој предлог на градоначалникот и денеска се изгласа цена на услугата пречистување на урбани отпадни води. Пречистителната станица, во тек е преземање, во тек е процедурата за преземање од општина Прилеп сопственоста, преземање на сопственоста од страна на општина Прилеп. Одлука треба да донесе Република Македонија за да ја префрли сопственоста на општина Прилеп и понатаму Советот на општина Прилеп треба да донесе одлука според четирипартитниот договор потпишан во 2008 година, кога е, впрочем, и почнато градењето на пречистителната станица, управувањето и одржувањето на пречистителната станица да го има јавното комунално претпријатие. Од моментот кога ќе биде донесена таквата одлука, од тој момент ќе се фактурира до граѓаните дополнителна услуга пречистување на урбани отпадни води. Цената на водата е 26,22 денари, цената на канализацијата е 5,28 денари, цената на пречистување на урбани отпадни води е 17,35 денари. Цените на сите овие три водни услуги се за околу 25 до 30% пониски од цените кои што со решение ги има утврдено регулаторна комисија, чија обврска е да ги утврдува, меѓу другото, цените на водните услуги со Законот за утврдување на цени, за утврдување на водни услуги од 2016 година, кој што го донесе парламентот, впрочем, во кој што мнозинство имаше ВМРО-ДПМНЕ.